Благодарам на сите. Ете, ова е нашата убава Република Македонија. Овде сум, во Валандово, во Чалакли, и ќе речам да е честит Хдрлес, среќа и берикет на сите. Да бев во Скопско шуто Ризери, ќе кажев да е честит Ѓурѓовден и пак со иста желба. Среќа и берикет за сите. Можам да кажам и нека е чести денот на Свети Ѓорѓија, што се чествува во многу семејства во Македонија. Сите граѓани од различни националности и вери, кои од овие благослови и да си го упати, ќе има исто значење. Слава на пролетта, богат род, благосостојба во семејствата. Затоа што и да кажам, нема да сгрешам. Еве го нашето едно општество на дело. Овој спој на различности, обичаи, старини, традиции, бои, вкусови на Македонија е Европа во мало. Ова непроценливо културно-историско богатство. Република Македонија е подготвена да го сподели со Европската Унија, кон каде што се стремиме и како граѓани, и како држава. Ке им додадеме вредност. Со ова наше културно богатство ќе им додадеме вредност на Европската Унија и на целиот свет, знаат и самите тие. Затоа што Република Македонија докажа како, ако си има желба да се сака, живее и работи заедно, дека и се може. Изразувам благодарност до УНЕСКО, што го препозна значењето на овие пролетни веселби на Хитбах Шенфест во Чалакли, во декември 2017 година, ја прифати мултинационалната апликација на Република Македонија и Република Турција и го запиша прославувањето на Хдрлес во репрезентативната листа на УНЕСКО за нематериално културно наследство. За прв пат оваа 2018 година пролетните веселби за Хдрлес во Чалакли, Република Македонија, се организираат под покровителство и на УНЕСКО, и за тоа сме многу среќни. Чалакли од Валандово денеска е една од точките во светот на заеднички култури. Ова заедничко организирање на меѓународниот фестивал на пролетни веселби во Чалакли е порака за продлубочување на културната соработка меѓу Република Македонија и Република исто така, и Република Турција исто така, потврдена на дело. Ова е доказ за нашето големо пријателство. Затоа, почитувани граѓани, почитувани учесници и гости на оваа манифестација, која што е слави пролетта, председател на фестивалот доктор Шенол Тахири, Ирфан Настранти Ноглу, почесен председател на фестивалот и почесен председател на фолклорно Истражувачкото биро од Анкара, председател на организацијата Мату Ситиеп Хусрет Емин, представник од УНЕСКО Турција Метин Екиджи, министер во владата на Република Македонија господине Роберт Алагьозовски, почитувани пратеници од парламентот, почитувани председатели на политичките партии, почитуван член на Уставниот суд на Република Македонија, почитувани представници од амбасадата, градоначалниче на Обштина Валандово Перо Костадинов, представници на културно-уметничките друштва, представници на медиумите. Ми представува голема чест и задоволство во името на сите граѓани на Република Македонија и на владата на Република Македонија да ве поздравам и да изразам желба за успешно продолжување на оваа прекрасна традиција за овој крај, за нашите сограѓани, за пријателството меѓу Македонија и Турција, а од декември 2017 и за Европа и за светот. Честитам од срце на сите кои се ангажираа манифестацијата да влезе под закрила на УНЕСКО. Очекуваме овој успех да го афирмира овој регион и значајно да придонесе во севкупниот негов развој. Владата на Република Македонија, како држава членка на УНЕСКО, секогаш обрнува големо внимание на соработката со организацијата и активно ги промовира
и ги имплементира нејзините активности и иницијативи во областа на културата, образованието, науката, комуникациите, информациите, програмите за млади и за граѓанското општество, човековите права како на национално, така и на регионално и меѓународно ниво. Во високите приоритети на владата е изградба на општество еднакво за сите, а тоа подразбира дека и во културата се раководиме од визијата за демократско општество, базирано на рамноправни принципи за сите наши граѓани подеднакво. Денеска, уште еднаш покажуваме на дело дека сме одлучни и во овозможувањето еднакви културни права на сите и негување на слободата и разноликоста на творештвото на културните идентитети. Културата во Македонија е сплет на повеќе културни традиции и затоа се заложуваме за афирмација на интеркултурата. Во интеркултурното општество учиме еден од друг. Меѓусебно си влијаеме, стануваме подобри луѓе и граѓани, грижејки се едни за други. Уверен сум дека Хитбахшен фест и натаму ќе се развива и ќе биде охрабрувачки пример за останатите помали заедници и региони да блеснат во целата своја оригиналност. Од Чалакли ја испраќаме пораката до светот дека се остварливи за ложбите на УНЕСКО за поедноставно решавање на секојдневните животни предизвици, низ јакнење на интеркултурниот диалог и унапредување на меѓународната соработка. Ви благодарам и посакувам успешна реализација на овогодишниот фестивал. Честит Хдрлес! Хдрлес Кутул, Хдрлес Кутлу Олсун! Благодарам!